Називот аеродром Александар Велики заминува во историјата. Утрово почна процесот на демонтирање на сега веќе поранешното име од аеродромската зграда, над која денови веќе светнат нови зборови, меѓународен аеродром Скопје. Зборот Велики и делот буквите на Александар веќе не стојат на скопскиот аеродром. Утринава почна акцијата за одстранување на поранешниот назив аеродром Александар Велики и поставување на новото име меѓународен аеродром Скопје. Дека името на скопскиот аеродром, а воедно и автопатот кој води кон Грција ќе биде променето, најави премиерот Зоран Заев на заедничката пресконференција со грчкиот колега Алексис Ципрас во Давос. Неколку недели подоцна, владата на пресконференција ја потврди одлуката. Автопатот кој што не поврзува од северната граница до јужната граница, да го именува како автопат пријателство, а донесовме одлука за меѓународниот аеродром. Името на меѓународниот аеродром ќе е меѓународен аеродром Скопје. И додека надвор се одстранува старото име, внатре се уште стои статуата на Александар Македонски, поставена уште кога се градеше новиот објект на аеродромот, но владата за него не најави дека ќе биде дислоциран од зградата.